Предлог законот за јавното обвинителство е уште една фарса во процесот на реформи на правниот систем на Република Северна Македонија. Ова е уште еден обид да се замаглат очите на меѓународната заедница пред отварање на разговорите за членство на Република Македонија во Европската Унија. Додека суштината е исто така слична како со Законот за амнестија или промените во кривичниот законик, да се амнестираат сите осомничени за криминал и коруптивни активности што произлегуваат од незаконското прислушкување. За нас е неприфатливо обвинителството, односно обвинителот на специјалното јавното обвинителство, да го избира Советот на обвинители, еден политизиран и контролиран инструмент во рацете на политичките партии или субјекти СДСМ, ВМРО и ДУИ. Бараме СЈО да се бира со општ политички и етнички консензус. Бараме СЈО да ги истражува сите предмети што излегуваат од така наречените бомби, без истите да бидат ограничени со некој фиктивни датум.